Македонското еколошко друштво во соработка со Националниот парк Пелистер отвори изложба посветена на критично загрозениот балкански рис. Изложбата е поставена во инфоцентарот на паркот и содржи 21 фотографија направена со методот на фотозамки во текот на изминатите 18 години. Фотографиите ја прикажуваат недопрената убавина на природните живеалишта на рисот, претежно од западниот дел на Македонија, но и од делови на Албанија и Косово. Тие се резултат на долгогодишни научно-истражувачки активности на Македонското еколошко друштво. Изложбата е посветена на сите оние слики кои што се направени со методот на фотозамки. Тоа е една светско прифатена метода која што кај нас како пионерско друштво, како пионерски истражувачи со фотозамки работиме уште 2007 година и најубавите слики од овие 18 години сликани на сите делови од Западна Македонија каде што е сликан рисот, дури имаме и две слики кои што ни доаѓаат од колегите од Албанија и од Косово, се изложени во една изложба од 21 фотографија. Заложбата за заштита на рисот во Македонија започна уште во 2006 година. Денес кај нас живеат околу 30 единки, а на целиот југозападен Балкан нивниот број изнесува околу 40. За да се заштити балканскиот рис, потребна е заложба не само од нас невладините организации, туку и од институциите како што се невладините паркови, националните паркови, се секако државата, нели, и пред се тука би ги спомнал ловџиите кои што многу ни помагаат за истражувањето и за мониторингот на рисот и без чие заложба, без чие присуство не би можеле сами да го заштитиме рисот. Тој е тука, меѓутоа за да се прошири понатаму и надвор од Македонија, потребно е нели да нема премногу вознемирување, да нема нормално криволов. Тоа е животно кое што се храни со срни главно, значи да нема прекумерно заловување на срната како негов главен плен. И нормално треба да му се помогне сега на рисот со носење на нова крв, бидејќи заради размножувањето во сродство тој сега е исто така во една критична фаза од својот опстанок. Паралелно со изложбата се одржа и едукативно-информативна сесија за балканскиот рис, предводена од експерти на Македонското еколошко друштво и Националниот парк Пелистер. Сите овие активности кои ги реализираме во соработка со добро познатите партнери Националниот парк Пелистер во изминативе неколку месеци водат во насока на промоција на Националниот парк Пелистер и нормално с големен број на посетители. А од друга страна сметам дека правиме една друга многу поважна работа, а тоа е јакнење на свеста кај сите возрастни групи во нашето окружување за важноста на екосистемот и разновидноста на биодиверзитетот кој што ја има Република Македонија. Изложбата ќе биде достапна за посетителите во инфоцентарот на Пелистер до 8 октомври, пошто ќе биде преместена во Националниот парк Галичица.